ги обиколувам селата каде што е направена штетата. Баш прво ме интересира нормално дали има повредени. За сега немаме информации за повредени. Медицинските екипи се на терените така. Патот е прооден. Материалната штета, вака првично изгледа дека е голема. Меѓутоа, и со оглед на времето и бидејќи нема струја овој дел од преспа и не може така некоја попрецизна слика да ви дадам околу материјалната штета, меѓутоа по обиколка на селата увидов дека и доста куќи немаат и кров, дрва паднати, оштарниците оштетени се. Тоа првично, се како што кажав, не интересира дали на некој му треба некоја хитна медицинска помош, некоја друга помош, и тука, значи, јас и сите екипи од општина што се на располагање сме излезени на терен и нормално следиме ситуацијата. Така, за кои села станува збор? Районот на Долна Преспа, значи селата што се према граничниот премин Маркова нога, Штрбово, Наколец, Крани, Арвати, Долно Дупени. Сега добив информација и автокампот Крани дека имало дрва. Иначе главните артерии до селата сите се моментално проодни. Меѓуто имаше да дрва паднати, бандери, се работаше за страшно невреме. Пороен дош, град имаше и ветер со брзина што, ево, и најстарите жители не ја памтат.